ќе почне да се менува сликата со недостаток на лекари во Струмичката болница по новата одлука на Филипче. Секој лекар кој што ќе го заврши лекарскиот стаж и ќе добие лиценца за работа да се вклучи во системот на здравствени домови, ќе биде платен за својот труд и ќе почне да стекнува искуство на брзата помош, вакциналните пунктови и во системот на патронажна нега. Со оваа одлука, министерот се надева дека ќе почне да се зголемуваат шансите да се зголеми бројот на лекарите во јавното здравство. Со тоа, со стекнување на искуство, со добивање шанса за работа, ќе добијат дополнителен стимул за професионална надградба во своите кариери. Ова е само дополнение на сет од мерки кои што го започнахме уште минатата година. Значајно ги зголемивме платите на сите здравствени работници, на докторите, медицинските сестри и останатајот немедицински персонал. Со зголемување на платите продолжуваме и оваа година. Ги надополнуваме системите за едукација, имплементирајќи на тој начин курикулни кои што се користат во земјите во Европска унија. Министерот Филипче додава дека со овие мерки искрено верува дека ќе ги задржи младите лекари и медицински сестри да работат во јавното здравство, а не да заминуваат надвор од земјата, посветено работеле и креирале фер општество за сите млади луѓе.